Почитувани, добар ден. Новата сезона на Спорт Плюс ја почнуваме на најдобар можен начин. Европски надпревар на градскиот ракометен клуб Охрид и тоа по пауза од 7 години. Второ коло од ЕХФ Европскиот куп против романскиот представник Потаиса Турда. Повод во студиото на Охрид Ньюс да го имаме Карсте Андоновски. Добре дојде. Добре најдов, благодарам на поканата. Со оглед на тоа дека останува еден ден до мечот, каква е атмосферата во клубот? Атмосферата е одлична, со нетрпение го очекуваме овој надпревар, бидејќи по подолго време Охрид игра европски надпревари на европската сцена. За противник ја имаме екипата на Турда од романскиот шампионат, една навистина квалитетна екипа, компактна екипа со квалитетни играчи на сите позиции. Игра во европските купови секоја сезона, има континуитет. Впрочем е и освојувач на ЕХФ Челлендж купот за сезона 2017-2018 и еден вистинан добар квалитетен противник. Од друга страна, ГРК Охрид е една екипа која постојано е во подем и расте, се вложува доста како во играчки кадар, во услови за работа, организацијски е достигнато едно многу високо ниво. И се на се, мислам дека не очекува еден навистина интересен двомеч. Спомна 2017-2018, Турда беше освојувач на Челлендж купот, а ние тогаш последен пат игравме во Европа, ова ние второ наше учество и второ такво искуство. Тогаш стигнавме да поминеме. Тогаш ние игравме во ЕХФ купот, тоа беше едно скалило погоре од тој куп што го освои Турда. Ние на најпрви игравме со екипата на Крас Волендам, успеавме да ја елиминираме и во следното коло наидовме на еден многу сериозен, многу тежок ривал, тоа беше екипата на Порто. И поради и од финансиски причини и од силината на противникот беше одлучено тие два надпревара да се играат двата на гостински терен во Порто и бевме елиминирани. Сега работите стојат малку поинаку, ГРК Охрид е многу по-конкурентен, многу по-сериозна екипа. Меѓутоа, друга страна, како што напомна и ти, имаме противник кој во континуитет веќе неколку сезони игра со успех во европските купови. Што ќе биде клучно на утрешниот надпревар и дали е предност или хендикеп да се игра првиот меч на домашен терен? Би рекол дека предност на Турда е тоа што веќе имаат континуитет, како што кажав, секоја година настапуваат во европските купови. А дали за нас ќе биде хендикеп или придобивка тоа што првиот надпревар кој играме на домашен терен ќе видиме, бидејќи сметам дека се прави еден притисок кој што се надевам дека позитивно ќе се одрази на нашата екипа и ќе изиграме еден добар надпревар најпрвин утре, се надевам дека ќе успееме да извојуваме победа и со големи шанси да одиме на возвратниот надпревар следната недела во Турда. Сигурно добро се анализира противникот, а и противникот добро го анализира ГРК Охрид. Веројатно малку тајни ќе има пред надпреварот кој ќе се одигра во спортската сала Билјанин Извори, да напоменеме, сабота, 19 часот. Што би можело да биде X-фактор, одлучувачки фактор, кои се тие нијанси кои ќе одлучуваат на овој двомеч? Се надевам дека ќе влеземе мотивирано, ќе играме нашата препознатлива игра најпрви на утрешниот надпревар и ќе извојуваме победа која што со доволен број на погодоци, која што би ни дала шанса да се надеваме дека со добар надпревар и на гостувањето би можеле да елиминираме Турда и да се пласираме во следната фаза. Но ќе напоменам дека Турда е навистина квалитетен противник, правиме анализа и компактна екипа со добри квалитетни играчи на сите позиции без исклучок и ќе биде навистина квалитетен двомеч и интересен за следење. Охрид ќе го има осмиот играч во Рибарите и охридската публика, ќе биде одлична атмосфера, ќе биде тоа меч на сезоната што се однесува до спортот во Охрид и секако тоа ќе биде мотив плюс за нашите ракометачи. Да, и ова прилика ја користам да ги повикам љубителите на ракометот и навивачката група Рибари секако да дојдат да ни дадат потребната поддршка и заедно да
бидеме дел од овај спектакл кој што ќе кажам после 7 години повторно играме на европската цена и се надевам дека ќе бидеме со добар успех. Каков е здравствениот биланс во Охрид? Па здравствениот биланс би рекол дека е добар со исклучиво на неколку би рекол ситни повреди кои мислам дека ќе се консолидираме до утре и дека ќе бидеме во комплетен состав. Утре го имаме првиот надпревар, двомечот, односно реванш надпреварот е веќе за една недела. Во меѓувреме продолжуваат обврските во Суперлигата, по 6 победи имавме го за Горак Охрид беше за прв пат поразен во Битола од актуелниот шампион Пелистер. Тој надпревар е за нас, но може ли било како да влие сетот аврс надпреварот со Турда или фокусот професионално е ставен на тој меч? Пелистер е за нас. Па Пелистер би рекол дека е за нас, тој е сепак шампион актуелен на Македонија. Нас во фокусот и во мислите моментално ни е Турда. А беше ли во Битола може би Турда се уште во мислите со оглед на падовите во играта? Па може би, но мислам дека не влијаеше на тој надпревар. Така, во меѓувреме ќе имам уште еден меч пред гостување. Да, во среда играме со екипата на Пролет. Па вечерта, односно рано сабале, патуваме за Романија. Да, но сепак ќе се оди чекор по чекор. Најважно е да се одигра добро првиот надпревар во Билјанини извори, да се оствари добар резултат и со што е можно по-реални, по-големи шанси да одиме на возвратниот надпревар. Се зборува дека екипата на Турда, барем такви са анализите, е еден од фаворитите во ова надпреварување, оваа сезона. Кој според вас е фаворит, дали и Турда или може ли некоја друга екипа во ЕХФ Европскиот клуб? Несомнено дека Турда е на висна квалитетна екипа, една од подобрите противници кои што може да ни се паднат, но што е тука е, ние сме да го одиграме над преварот, исто така имаше некои други добри, исто така екипи во името на Олимпијакос, Бешикташ, Целје, ако и Луите исто така тука, и тоа е добар. Можеше да извлечеме и некој, условно кажано, послаб противник, но ете, тоа е што е. Се надевам на позитивен исход. Да. Која би била твојата завршна порака пред мечот со Турда утре вечер во Билјани извор? Завршна порака да дојдат во што поголем број љубителите на ракометот, да ни ја дадат потребната поддршка заедно со навивачката група Рибари и се надевам дека заедно ќе се радуваме на победа. Се надеваме и ние дека гладиаторите ќе остварат добар резултат против романскиот представник Турда во ЕХФ Европскиот куп. Првиот мечот, второто коло, се игра во Охрид, во салата Билјанин извори, сабота, 19 октомври во 19 часот. Рибарите и љубителите на ракометот ќе исполнат Охридската сала и ќе бидат осмиот играч кој, верувам, ќе му помогне на ГРК Охрид да ја оствари посакуваната цел, а секако тоа е победа во првиот меч и со позитивен исход да отпатува на реванш на преварот во Романија. Крсте, ти благодарам на гостувањето во Спорт Плюс, а вам, почитувани, ви благодарам на вниманието, останете понатаму информирани, следете го Охрид Нјуз и сите во сала.